Се стеснува ли обрачот околу криминалните актери во случајот Империја? Истрагата против Орце Камчев, Сашо Мијалков, Цветан Панделески, Ненад Јосифовиќ, Ратка Куновска Камчева, Христина Камчева Стојчевска и десетина други, поради постоење на основано сомнение за сторени кривични дела, оштетување или повластување на доверители, злоупотреба на службената положба, перење пари, веќе е поткрепена со материјални докази, документи за офшор компании кои биле основачи на бројни фирми во Македонија, преку кои се переле милионски суми пари, како и со изјави на сведоци, велат од Специјалното јавно обвинителство. Неодамна во гостување на Еден ТВ, обвинителката Лиле Стефанова рече дека истрагата е проширена и дека на нивна адреса почнала да пристига и меѓународна правна помош. Најмногу, и тоа позитивно, биле изненадени од соработката со Кипар. Одлична, морам да кажам, тоа преска пропуштив да го кажам кога зборувавме за предметот Империја, она што е најново, не можам да кажам повеќе детали, меѓутоа еве, за среќа и Кипар, односно банките од Кипар, почнаа да доставуваат податоци за офшор компаниите кои се предмет во истрагата Империја, меѓу кои е фирмата Ексико, Финзи и други фирми. Откривте ли кои се сопственици на тие фирми? Точно е откриено кои се сопственици, крајните сопственици се обвинети во предметот Империја. И паричните средства преку Кипар како наводни странски инвестиции се внесувани во Република Македонија. Прво обвинет, второ обвинет, трето обвинет. За сега нема да кажам, да не лицитирате, па поголем дел од нив имаат фирми на свое име и се наоѓаат како крајни сопственици. Само во Република Македонија се претставени како странски инвеститори. Од СЈО велат дека истрагата е за долг временски период и е поделена во два дела. Првиот опфаќа само едно лице и неговите фирми, додека вториот почнува од 2009 година па наваму, и тоа за кривични дела за перење на пари преку 15 офшор компании од Белизе, Британски девствени острови, преку Лихтенштајн, Лугано и Кипар до Сејшелите, кои формираат фирми во Скопје. Најпозната во јавноста е Ексико, на која денес сопственик е фирмата со швајцарски капитал Инвестмент од Лугано. Од СЈО велат дека се испитуваат наудите дали краен сопственик е член на семејството на Сашо Мијалков. Паралелно со делот за перење пари се води истрага и за злоупотреба на службената положба и овластување за Финзи, кај што се јавува екс-директорот на УБК Сашо Мијалков. Во оваа фирма легнуваат и парите од провизијата од опремата за прислушување од Израел.